Бидејќи во неколку пати се навраќаме назад во минатото, тоа го прави почитуваниот господин претседавач, да потсетиме за некои преседани што се случуваат овде. Значи, еве вака ќе се навратиме сосем назад. Еве од 91-ва година, осамостојувањето Република Македонија. Имаме конститутивна седница, каде што ја води Никола Стојановски, најстар пратеник. 94-та година ја води седницата Ивановски Александар, најстар пратеник. 98-ма година Никола Клјусев, најстар пратеник. 2002, 2006 година конститутивната седница ги води Стојан Андов, најстар пратеник. 2011 Љубислав Иванов Џинго, најстар пратеник. 2014 година Стојан Миланов, најстар пратеник. Имаме 2016 година, каде што води Трајко Велјановски, не најстар пратеник. И сега, кога исклучокот станува правило, многу од работите веројатно стануваат неточни и неважни. Би сакала да ве замолам, бидејќи сите ние овде го гласавме дневниот ред, да се придржуваме кој тој дневен ред и да дискутираме по она што е точка на тој дневен ред. Исто така, бидејќи не можете да влијаете на делот кој што се однесува на привилегиите на одредена група колеги овде, тоа се дали се шофери, дали се телефонски разговори и така натаму, би сакала да замолам да побарате од службите, бидејќи ажурирана веб страната со новата листа на пратеници, да се ажурира и делот на претседателот, односно ова собрание веќе три месеци има претседавач, а не претседател, а на веб страната стои дека претседателот Трајко Велјановски и така натаму. Ќе ве замолам ако може да реагирате за тој дел. Исто така имаме големо разбирање за веројатно физичка исцрпеност, психички замор и затоа веројатно не го ставате на гласање и оној дел да работиме до исцрпување на точката на дневниот ред. Меѓутоа да потсетам дека вие номиниравте и двајца заменици од редовите на нашите колеги од парламентарниот состав, така да доколку вие не можете, предлагам еве тие да продолжат со водење на седницата, околку би можеле да работиме поефикасно и поефективно. И минатиот пат, доколку имав дилема дали станува збор за капацитет или волја, сега ми е совршено јасно дека станува збор за волја, која што зависи од намерата, што подолго да се задржи круната. Ви благодарам.